Десетгодишното владење на ФМРО ДПМН е резултат на криминални дејства и уцени, вели специјалната јавна обвинителка Катица Јанева во интервју за Дојче Веле. Незините очекувања се дека експремиерот Никола Груевски ќе биде изведен пред суд и ќе одговара за сомнежите обвинувањата кои му се ставаат на товар, ниако не сака да го прогнозира исходот поради еднаквоста пред законот и презумпција на невиност. СДСМ денеска го повика основното јавно обвинителство да отвори истрага врз основа на допрен глас и да утврди дали депонијата Дрисла се користи за незаконити цели. Советникот Драги Тавчевски вели дека има сомневања дека Дрисла се користи за недозволени незаконски дејства со опасен отпад. Бараат веднаш да се преиспита одлуката за приватно јавно партнерство со концесионерот ФЦЛ поради неисполнување на договорот од 2013. Новиот собраниски спикер Талат Џафери даде ветување пред граѓанскиот сектор дека тој ќе биде целосно трансварентен и отворен за иницијативи за зајакнување на функционирањето на собранието, но дека за тоа треба да придонесат сите 120 пратеници. Крис Хеншоу, директор на Националниот демократски институт, смета дека на собранието му престојат многу предизвици, но дека има одлична перспектива за да се движи напред.